Благодарам. На првата програма што јас ја добив, требаше на панелов да биде и Владко Ѓорчев присутен. Но бидејќи опозицијата реши се да бойкотира, сега ме оставија јас сам да бидам опозиционер, дека ме седна меѓу премиерот и Шекеринска и се што да правиме поради кој таа работа. Го прашуваат еден еврејски рабин. Ово ќе го кажам на англиски, бидејќи е краток вицот, а подобро функционира на англиски. How is the situation in your country? Он вика, good. Can you tell us in more details? Not good. Така што тоа е веројатно најкраткиот опис за тоа каде се наоѓаме по прашањето на довербата во светот, а и во Македонија. Гледате, прашањето на довербата е едно од централните прашања во политичките науки и во политиката воопшто, и тоа е релативно добро обработено и во социологијата и во политичките науки. Потрошени се многу години на истражувања за да се свати како функционира довербата, бидејќи без доверба нема демократија. Уште поважно, без доверба нема оптимизам во демократијата, а ние сме соочени со подолг период на години во светот, каде што луѓето живеат во општество во кој што оптимизмот е загубена вредност, а каде што политичарите се претворени во решавачи на кризи, во crisis management секој ден. Овој човек ќе влезе са бајга у канцеларија и ќе излезе не знам кога, ја од аеродром, ја од канцеларија и само решава кризи. Секој што ќе го сретне му е некаква мака која треба да решава. Довербата се подпира во принцип на 5 столба и премиерот зафати некои од тие столбови и врз анализа на тие 5 столба во принцип се добиваат и се губат избори. Првиот столб се разбира корупцијата или во една поширока смисла сватено владењето на правото. Принципот на неказнивост не смее да постои. Вие можете да владеете во принцип и со корупција и со неказнивост, но таа општествена, да речем, тој притисок се расте. И на крајот во еден момент, како што се случи во Македонија, кулминира со реакција на јавноста, кога веќе паѓаат сите, да кажем, сопирачки и јавноста реагира против власта. Вториот принцип е принципот на предвидливост. Значи, системот мора да обезбеди исти услови за трка за сите, за да може да се предвидат однапред реакциите на институциите. Инаку, ако институциите немаат една процедурална предвидливост, во која што сите ќе имаат исти услови, она што викаат level playground, во која сите ќе стартуваат од некакви фер услови, тогаш не може да се очекува ни дека ќе има доверба во таквите институции. Третиот принцип е принципот на економска успешност и тој е најлесен да се разбере. Значи, ништо од ова не функционира, затоа што демократијата во принцип е систем политички кој што бара одредена економско ниво и социјална сигурност на луѓето, бидејќи е таа представнички модел. Треба луѓето да излезат, да гласаат за да изберат своји представници. Ако тие се чувствуваат девастирани, ако имаат изгубена доверба во моделот и така натаму, не излегуваат за да гласаат. И потоа имате ниски излезности, што инаку проблем во цел свет, морам да ви кажам, за тоа нешто малку подоцна. Четвртиот проблем се разбира инклузивноста на институциите. И тоа кај нас е дополнително колоритен проблем, бидејќи кај нас не се работи само за политичка инклузивност, туку се работи и за мултиетничка, мултикултурна, мултирелигијска инклузивност. И тој принцип е принцип кој што ја компликува македонската ситуација, и затоа е Македонија, иако мал еден модел, е прилично компликуван. Колегата Пеца Атанасовски е еден од најдобрите експерти за мултикултурализмот во Македонија. Ние ти работи сме ги разговарали, неодамна промовираше книга, беше господинот Заев. И навистина е шансата и моментот во кој сега се наоѓаме да се вратиме на овој принцип на инклузивност, бидејќи тој, знаете како во Македонија функционира на два начини. Албанските партии кон владата се поставуваат на политички и на математички начин. Ако се во опозиција, онда се политичари, се бунат, не сме уклучени едно друго. Седнат ли у влада, почнува математиката. Дај ми толку посто, мене ми припаѓа волку посто и така натаму. И тоа е едно искривено гледање. Колегата Груби се залага за невработување по партиски основи, невработување по етнички, ама така се прави. Кој како ќе дојде на власт, почнува да... Петиот принцип е принципот на социализацијата. Принципот на социализацијата е едно од клучните правила во социологијата, а во нашиот модел тој принцип на социализација во принцип е врзан со општествено прифатливиот идентитет. Значи,
Тоа е ова што сакате вие, каков граѓанин сакате да изградите во Македонија. Овдека во Македонија со децении потрошивме за да градиме граѓани кои ќе бидат превасходно политички и етнички обоени. Големиот пробив се направи на парламентарните избори, последни, а потоа се потврди на локалните избори, каде што ние влеговме во еден преседан балкански, сакате. Да голем десетици илјади албански граѓани, значи луѓе со албански етницитет, гласаат за неетничката своја партија. И тоа е еден преседан кој што мислам дека и Европа полека почнува да го разбира. Бидејќи тоа во суштина беше смислата на сите реформи европски кои што почна во 90-тите. Да се дојде до ситуација кога луѓето ќе гласат како граѓани, а не како припадници на етнички групи. И ние сме навистина на прагот на, бидејќи видите ви кажам, тоа ќе ја реши судбината на Македонија. Нема да ја решат судбината на Македонија дали уште 100 милиони евра ќе бидат добро или лошо употребени. Да, убаво е да ги употребиме корисно, ама тоа нема да биде клучното за нашиот опстанок. За нашиот опстанок ќе биде клучното дали ќе успееме да ги социализираме граѓаните на начин да живеат во еден демократски модел кој што ќе представува идентитет кој нема да биде врзан неопходно и превасходно за етницитетот, туку за некои граѓански вредности. Гледате, преку тие 5 вредности, значи, се стекнува или се губи довербата. И ако направите анализа на минатите години и ова што колегата Груби го кажуваше, се разбери ова што премиерот го кажуваше, вие ќе видите како се добиваат и се изгубија изборите, се разбира плюс таа претпоставка дека кај нас тој процес не беше секогаш ни фер. Сега се поставува прашање, добро, ако ги договоривме ние правилата на игра, што добиваме ако ги следиме правилата на игра? Живееме во време кога демократијата не е во криза. Јас тоа го говорам неколку пати и мислам, сме разговарали со некои од колегите дека во криза е либералниот консензус. Значи, гледайте, луѓето се наелектризирани. Тие сакаат да излезат да бидат вклучени, но тие се предмет на големи, крупни манипулации и мобилизации. Либералниот консензус во светот, особено во Европа, но и во светот, во последните десетина години е длабоко во криза. Затоа што принципот на мобилизација на луѓето почна да оди по инаков, а не по граѓански принцип. Луѓето не се глупави, значи тие не бираат популисти на власт. Јас инаку мислам дека господинот Заев е до една мера популист, бидејќи и не можеш на друг начин да се обратиш на јавноста ако немаш и доза на тоа. Бидејќи на крајот на краиштата паролата живот за сите е по дефиниција популистичка парола. Така што тој сега, како да кажем, мовенс, тој клучен метод на кој што ја мобилизирате јавноста да се уклучи во политиката, во македонски услови многу мора да биде суптилно направен, бидејќи ги користи овие елементи кои што претходно ги набројав. И тој мора да биде вравнотежен, инаку ќе излезе од контрола. Тоа, да речеме, практично значи дека владеачкото СДСМ, и мислам дека затоа сме тука денески собрани, сепак е Прогрес институтот на партијата, мора да смисли како ќе испорача за сите своји гласачи резултати, а не само да добива гласови, а потоа резултатите да бидат испорачани поимку. Например, просто ќе ви кажам, и тоа не наназад, туку нанапред. Ние следната година или поидната година ќе имаме претседателски избори. СДСМ мора уште сега да знае каков кандидат ќе има за тие претседателски избори. Бидејќи во Македонија веќе се проби принципот дека тој кандидат мора да биде консензуален доколку сакаме да се обратиме на овој модел на држава кој што го правиме. Јас не знам дали СДСМ сега знае кој е тој кандидат, меѓутоа ќе треба, знаете како, немојте да ни се случи како на 5 дена пред кандидирање на градоначалници СДСМ да не знае за клучни места кој ќе им биде кандидат. Тука доаѓам до двете поенти со кои сакам да заклучам и да практично го испровоцирам на дискусија. Со што се соочивме после формирањето на оваа влада? Прво, јас мислам дека владата има во моите очи, а се трудам да не ја штедам, се уште има преодна оценка. Добро, големата приказна е важна, таа ќе видиме како ќе се расплете во напролет. Јас повикувам да се направи план Б, бидејќи тој процес не го контролираме ние до крај, а тие кои што се вклучени како фактори може да изиграат на начин кој што нема да биде задоволителен за нас.
Македонија една се прекрши во 2008 и тоа прекршување многу скапо политички начинеше. Тогашната влада на Груевски, која важеше за технократска, прогресивна и така натаму, после тоа прекршување требаше само година-две да влезе во една комплетна корумпирана држава, во заробување на демократијата, дел како резултат на разочараност и дел како губење перспектива за понатаму. И знаете како е добро, ако не сакате вие, не сакаме ни ние вас. И гледаме каде завршивме. Оваа влада има два крупни проблеми. Прво, и тоа сега ја не можам да го елаборирам во детали, затоа ќе го кажам само на ниво на констатација, претпоставам дека дискусиите ќе се покажат. Видите, имате проблем на идејно ниво. Значи, и ДУ и СДСМ се социјалдемократски партии, барем по тоа како се представуваат. Не сум сигурен. Добро, ние инаку живееме во постидеолошки времења, инаку е се тоа кармакараш каша во светот и така натаму. Но не сум сигурен дека особено СДСМ има постигнато некаков консензус во партијата околу клучните идејни точки во политиките. Погледајте, да речеме, кризата со загадување. Значи, вие гледате партија која што е збунета, која што нема, пазите, кон клучните еколошки прашања на денешнината. Тие се подеднакво важни како и било кое друго прашање. Партијата е во магла, во смоготе. Бараат практични решенија, се петлјат и така натаму, меѓутоа немаат во суштина цврст став. Јас дури излегов ги турнав со една контроверзна идеја: национализирајте го снабдувачот со парно, што би била вака една радикална, како да кажем, идеолошка и веројатно неизводлива, бидејќи ќе рипнат европски енергетски заедници и така натаму. Меѓутоа, кај СДСМ не гледате такви идеи. Кај СДСМ гледате смушени, практични, конфузни чекори кои не даваат резултат. Вториот проблем е именно тоа. Јас сум зачуден од нивото на организацијско и координативно потфрлање во партијата на власт. Прво, ДУ е многу години на власт, СДСМ беше години на власт, покажувате една релативна дезорганизација која не би требало да ви се случува. Например, погледнете и правните реформи. Значи, процесот на реформите на правосудниот систем е клучниот процес за Европска унија. Вие си дозволувате да таму фалирате на организацијско координативно ниво. Ја не можам да разберам. Едно е, мислам, гледайте се, сите ние знаеме што е правен факултет и каква е таа курија таму. Папска курија, таму сите се они, не се ни владици, него се, кажете ги, кардинали, и знаеме, суети, експерти, но тоа се луѓе кои што се експерти. Како може на тоа да не се одговори со една доволна организацијска координативна моќ да тоа тело или тие две тела се скоординираат, тоа е нешто што не можам да го разберам. И за тоа ви паѓа довербата во јавност. И сега, која ќе ги искомбинирате, знаете како, ја мислам дека новава влада стигната до една точка во која ќе треба 2 дена да прогласат неработење, да се повлачат негде и да се преиспитаат. Да седнат малку, да земат здив, човекот не е прибран од аеродроми, во ред, тоа му е дел и од работата нашиот премиер, затоа и веројатно добиваме такви оценки какви што ги добиваме, но ние ќе направиме одлична слика надвор, а довербата ќе им падне во Македонија. Така што јас најтопло ви препорачувам да се навратите на овие 5 клучни елементи на тоа како се гради доверба во едно општество, дигнете кочница малце за овие новогодишни божични празници, отидете негде 2-3 дена, викнете ме мене да ви избоксирам малку зад затворени врати, бидејќи овдека се воздржува многу народ има, за да малку се преиспитате на овие, затоа што да ви кажам, мене повеќе ме плаши идејното ниво отколку организацијското. Организацијското на крај ќе го доведете во ред. Во Македонија после многу години можеби ова СДСМ и ова ДУ ќе направат ситуација во која што сега со госпоѓа Шекеринска се шекувавме. Ја памтите онаа британска комична серија Yes Minister. Па тој Джефри се вика перманент секретари. Тој перманент секретар е суштината на институцијата. Тоа е институционалната меморија ја носи, тој ги знае правилата, кој год да се менува горе. Можда е сега шанса Македонија да добие тој тип на перманент институционален капацитет, кој што нема да зависи од тоа кој доаѓа на власт и однаменува се. Комплицирано е, различен е квалитетот на луѓето што се затечени, превработене со огромна, но сте се нафатиле да ги решавате проблемите, поповедете. Јас ви благодарам.